Јавна расправа по студија за оцена на влијание врз животната средина за проектот «Воспоставување на систем за интегрирано управување со отпад во источниот и североисточниот регион» се одржа денеска во салата на Советот на Општина Кочани. Истата е во организација на Министерството за животна средина и просторно планирање. Во рамките на ИПА проектот, изработка на проектни студии, студија за изводливост, оцена на влијание врз животната средина, анализа на трошоци и добивки и проектна документација за воспоставување на систем за интегрирано управување со отпад во источниот и североисточниот регион, Министерството за животна средина и просторно планирање ја достави студијата за оцена на влијание врз животната средина и истата е достапна за увид. Денеска се одржа јавната расправа на која беа презентирани активностите кои што ќе се спроведуваат како дел од овој проект. Таму ќе имаме механичка сепарација на отпадот. Целиот отпад кој што ќе пристигна на централната постојка за управување со отпад, најпрво преминува на колска вага, каде што се врши мерење и запишување на количеството отпад кое што пристига на депонијата. Откако ќе се измери отпадот, тој преминува на се врши негово сортирање. Прво имаме рачно сортирање, каде што вработени луѓе на ленти ќе ги отстрнуваат опасните материјали кои што поминуваат на лентата. Потоа истиот отпад преминува на магнетно сепарирање, односно отстрнување на железни и метални делови од него и сортирање на отпадот со помош на вртложни струи. Откако отпадот соодветно ќе се сортира, потоа преминуваме кон формирање на бали, односно секој отпад кој што предходно бил одделен се сортира, се врши балирање на него и таквите бали се складираат на соодветно место во постројката каде што истите повторно се мерат, се врши нивно мерење, нивно запишување и таа бала преминува потоа во рециклаторот. Втората постројка која што ќе биде дел од централната постројка за управување со отпад е биолошкиот третман на отпадот. Оваа постројка е предвидена да биде лоцирана во близина на Мечкуевци, а други постројки каде што ќе се врши биолошки третман ќе има и кај локалните постројки за управување со отпад. По јавната расправа во Кочани, исти вакви расправи ќе се одржат и во Свети Николе, Берово и Куманово.